Втората кривична пријава е во врска со АД МЕПС. Управата за финансиска полиција поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство Скопје за основано сомнение за сторено кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување од страна на пријавените КА како поранешен директор за управување со пазарот на електрична енергија и член на управен одбор, СВ како поранешен директор за финансиски работи во дирекцијата и член на управен одбор, и НЈ како поранешен генерален директор во својство на одговорни лица во АД МЕПСО Скопје. Од страна на Управата за финансиска полиција, констатирано е дека во период од месец ноември 2016 година до месец август 2017 година, пријавените со неизвршување на својата службена положба ја одолговлекувале постапката и не преземале никакви дејствија за наплата на побарувањето за испорачана електрична енергија од страна на АД МЕПСО кон правниот субјект НГ Сервис Трейд до Скопје. Спротивно на член 10 од договорот за балансна одговорност, пријавените свесно не донеле одлука за одредување на висината на дополнителната финансиска гаранција и не доставиле опомена за неизвршување на обврската за плаќање и ненавремено доставување на финансиско обезбедување. А исто така, не донеле и одлука за суспензија, односно исклучување на друштвото за трговија и услуги НГ Сервис Траде до Скопје како учесник на пазарот за електрична енергија, која не ги исполнувала своите обврски за плаќање и на тој начин со неизвршување на својата службена должност и овластување му нанеле значителна штета на АД МЕПСО Скопје во износ од 42 408 965 денари.